А со мене во студиото е Игор Иванов Изи. Игор, добро утро. Здраво. Продолжуваме во едно сумирање на оваа 2021 година и бидејќи ние 360 дена се занимаваме со политика, решивме денеска малку да имаме друг вид на гости, не во не една смисла полоши гости, меѓутоа да не се занимаваме со апсења реформи, не знам, оставки, нови влади, министри и така натаму. Убаво би било почесто да почнете тоа да го Да, кога би ни дозволила македонската реалност. Каква беше оваа година за македонскиот филм Изи? Минатата беше, ми се чини, многу добра. Оваа година како поминавме? Па тоа и двете години се многу тешки со оглед на тоа дека се години на пандемија. Нашата работа е критична во таа смисла. Едноставно не е возможна социјална дистанца на сет. Ти имаш едно искуство со филм, знаеш како тоа изгледа, едноставно наистина тешко. И тоа ги отежнуваше работите, а дополнително што ги отежнуваше работите беа кратењата на буџетот, што ни се случија во Македонија. За филм? За филм, да, имаше паушално кратење од страна на Министерството за култура без образложение, кое ние не можевме да го разбереме како друштво на филмски работници, но едноставно тоа се случи. Со ветување дека работите ќе бидат подобри и да, навистина веќе за 21 година се најавуваат зголемување на буџетите, но ние се надеваме дека за скоро време ќе се случи тоа да се вратат на некоја нормала. Затоа што помалку се снимаше годинава, беше во, како да кажем, проекцијата или зашто? Има еден голем проблем против кој ние се бориме, а тоа е паушалното одредување на буџетот за филм. Че едноставно Министерството за култура паушално го одредува буџетот за филм. Во која смисла паушално? Не веќе па едноставно, да речеме ова кратење што беше направено во 2020 година беше направено без никакви консултации. Не само со нас, мислам дека со ниту една релевантна институција, вклучително и Агенцијата за филм, барем по моите информации. Туку е по една проценка која доаѓа надвор од тоа што се нарекува реален сектор. И знаете вие кога правите кратење во театар, например, каде што глумците земаат плата или театарот му се платени сметките за струја, тоа и не е толку страшно по фелата. Иако е страшно, страда продукцијата. Тоа е останатите земи наоѓаат начини како. Европа, само дозволи, Европа, кога се случи оваа пандемија, донесе одлука да не крати. Напротив, ова е време на пандемија, луѓето главно седат дома, значи потреба од контент, од содржина, од подвижни слики се зголемува потребата. И заради општата дигитализација која се случува забрзано поради овие процеси, поради пандемијата, она ја акцелерираше таа фаза на дигитализација на светот. И заради тоа што луѓето едноставно не излегуваат надвор, не одат на вечери, седат дома и бараат да гледаат серија или филм. Наспроти тоа, кај нас се скрати буџетот, ние реагиравме околу тоа и мислам дека работите ќе бидат подобри, барем такви ветувања добиваме и тоа е тоа што сега се случува, но она што нам ни недостасува, е важно да го кажам во јавноста, е да имаме буџет кој не е паушален, туку е некако анкерисан. И да речеме Европа има еден интересен добар модел што ние го предлагаме, а тоа е пер капита. Значи да речеме 2,5-3 евра по глава на жител, годишен буџет за филм од државата. Да се знае да е предвидливо, да е стабилно. Што? И да биде стабилно, нормално, затоа што она кратењата што се случувале, да речеме, минатата година или предминатата година, тие ќе се ефектуираат, односно ќе бидат видливи за 3 години. Толку траат процесите. Вие тоа не го гледате одма, како што во некои други дејности. Така што во таа смисла беше тешко. Инаку беше прекрасна година за некои други работи. Излегоа нови филмови. Македонија продолжи со своите успеси, се појавивме на Кан со филмот на Марија Апчевска, на Карлови Вари со филмот на Дина Дума. Се добија разни награди, имаше и други премиери, се завршија филмови, Даријан Пеовски, Теона Митовска завршија филмови, кои ќе излезат 2022 година. Кастриот сега сними филм исто така. Напредува ли македонскиот филм? Како да кажем, се напредува, акцентот е во тоа да се дефинира што е напредување. Може би не секогаш е тоа прашање и на фестивали, награди и така натаму. Добро е тоа прашање, затоа што има ли динамика, има ли интерес на млади? Македонскиот филм конечно се ослободи од својата историска конотација. Ние бевме заробени во историја во целиот период на социјализмот. Значи 90% беше историски филм, но за жал и во да речем изминатите години, посебно во онаа декада на Скопје, кога се за време на градењето на Скопје 2014, повторно се реактуализираше. И најголем дел историскиот филм, и голем дел од буџетот се алоцираше натаму, што е
Прво е скапа работа, ние сме мала и сиромашна држава. Значи едноставно филмот е скапа играчка, костимираниот историски филм кога се третираат епохи, тоа е исклучително скапо. Да. Тоа е едно и второ, таквите филмови тешко се поврзуваат на копродукцијско ниво, што е суштината на европската филмска идеја. Тоа значи дека сега има повеќе наплив од модерни теми, од Да, и теми кои што се се третира актуелната стварност, и токму заради тоа е полесно се пенетрира на европските филмски фестивали на пазарот. Добро, јас го памтам и Хомо, твојот филм, кој што годинава беше промовиран, иако е тој произведен 2020 на крајот, Да. така натаму. Филмот помина добро, мислам. И Па тоа филмот си имаше еден многу убав живот, и... да, во тек на 2021 година, почна од Индија, патуваше по разни фестивали, до сега помина 30 на фестивали, освои 6 награди. Така си живее еден убав живот, доби дистрибуција во Америка и тоа е така, убаво. Правиш ли ти нешто филмски, бидејќи следното што ќе те прашаме е преспав, бидејќи си ти долгогодишен еден од режисерите, главниот режисер на тој неверојатно успешен ситком, но во филмот Сега подготвуваш нешто? да, стално се подготвуваат некои проекти, тоа е постојан процес. Во моментот со истата продукција Скопје филм студио на Томи Салковски работиме документарен филм за брутализмот, за бруталистичката архитектура во Скопје, што е така еден споровозен, интересен, ние го нарекуваме лабав проект, иако е многу одговорен, да речем. Овој сегмент на Скопје, овој негов профил е многу интересен за обработка. Тој се појавува во... Гледав неодамна еден документарец, телевизиски е тоа сепак, на хрватската телевизија, произведен за брутализмот на Скопје. Се вика градот кој што не можеше да го издржи модернизмот или така нешто. Да, добро, тоа го гледав, имав прилика да видам. Да, баш ми го прати пред скоро време. Кога разговаравме и така. Сакам да кажам брутализмот е повеќе репортажа. Да, се разбира, тој е поинаку рефериран, тој се занимава и проблемски, и општествено политички и така натаму. Но сакам да кажам брутализмот е една многу занимлива појава во архитектурата, а Скопје постземјотресно некако имаше сега лошо е човек да каже шанса заради земјотресот, но после земјотресот тука се случија некои од главните, да кажем, дури и светски референции околу тој тип на брутализам. Па интересен е податокот зошто тој неодамна го дознав. Ми го откри Звездан Георгиевски, бидејќи и тој соработува на овој проект, па во неговите истражувања дошол до тој податок, зошто токму Кензо Танги и неговата екипа ја бираат бруталистичката архитектура, заради незината соголеност. Зашто луѓето после, значи психолошки има психолошка заднина, затоа што луѓето после земјотресот се плашат повторно да живеат во зграда, знаете, тоа се тешки трауми. И тие сметаат дека разголената зграда без фасада, каде што вие го гледате бетонот, значи гледате таа монументалност и цврстина, влева доверба, дека бетонот влева доверба и од таму произлегува брутализмот во Скопје. Не е тоа некоја, како што мислеа некои луѓе, особено за жали во политиката, дека е тоа некаква комунистичка идеја и оставштина. Напротив, брутализмот е по карактеристичен за Америка и за Англија, па видете Tate Gallery во Лондон, например, тоа не е ништо социјалистичко, напротив. Но седно. Само да кажем, не знам дали знаеш, на местото каде што ќе се градат и овие згради пред Холидин, кои инаку мене ми се допаѓаат, иако тоа во јавност е осудено бетонизација, оти брутализмот се поврзува со овој грд збор кој се рекува бетонизација, а нема врска со овој вид на архитектура и така натаму, но зборот ми е дека таму мислам дека инвеститорот ќе се обиде да ја направи неподигнатата зграда во планот на Кензо Танге, тоа е кон железничката станица, која што никогаш не е изградена, а е дел од неговата визија на Кензо Танге, која инаку веројатно кога ќе се видат плановите, ти тоа го знаеш, и кога ќе се видат и макетите, бидејќи Кензо Танге има едно од најдобрите макети направено, која што ми се чини дека недостасува четвртина од макетата е негде изгубена. Така. Во музеот е на град Скопје, ако не се лажам, голема една макета, па веројатно ни половина од тоа што било планирано не се успеа да се направи. Добро, тоа се минати децении, минати времиња и така натаму. Кога ќе биде тоа готово? Тоа ќе се работи уште прилично многу време, се надевам дека до крај на годинава, односно оваа иднава 2022 ќе биде готово.
Многу е тешко да се снимаат телевизиски ситкоми. Мислам, тешко и да се направат. Таму се сценаријата компликувани. Овдека ми беа вчера-завчера и Пеце и дел од екипата и така ние стално се обидуваме библиотек. Голема новогодишна програма на Преспав, која што утре ќе се емитува, вечерва ќе се емитува на МТВ. Таму е целата приказна околу карактерите, тие се ми се чини сега после толку сезони добро вшрафени. Целата приказна се разбира околу деликатните сценарија. Каде е приказната со камерите и со режијата? Бидејќи ти долги години го режираш Преспав и во оваа нова сезона, не знам дали беше ангажиран за новогодишната, како е? Да. Па каде е приказната? Предизвик е во медитерански средини да се работи ситуациона комедија. Тоа е нешто што нас, например, на почеток не ни беше јасно дали ќе успее. Затоа што претходните обиди не беа баш и многу успешни, кога сме се обидувале да правиме ситком. Пред некој време Србин ми рече, ми смо тоа радили још давно, демек позориште у куќи. Тоа немаше врска со ситком. Преспав на вистина реално гравитира кон тој жанр, ситуациона комедија, барем во голема мера. И тоа е значи ситуационата комедија некаде барем фака по мојата логика и теорија точно некаде се наоѓа помеѓу театарот и филмот. Да, тоа е занимливо. Не е случајно што иако тие се да речеме контрадикторни медиуми, овој некако ги помирува и не е случајно што американците користат жива публика во студио кога ги снимаат ситкомите. За да имаат реакција, да има реакција и да им дава на глумците. Лесно вие ќе ставите вештачко смеење, но сосема е друга ситуацијата. Френдс, да речеме така, се снима со реална публика. Тие пробаат со денови за на крај да ја изведат, кога ја изведуваат како представа. Има враќање, но не е тоа како филмско снимање. Реагира ли македонската публика телевизиска на тоа што се прави како што треба? Бидејќи хуморот е една од најделикатните субстанци на секоја култура. Таму е тајмингот, таму е контекстот. Тоа сакав да го кажам, баш сакав да завршам со одговор на токму на ова прашање, дека нашиот народ е навикнат на вербален хумор. Че тој хумор на кој македонецот реагира. Ако сте забележале во театар на пцовка, луѓето сакаат да се смеат. Едноставно такви сме. Но се обидуваме да го промениме тоа на некој начин, внесуваме нешто англосаксонско во Тоа се некои интересни миксови. Мислам дека тоа е прилично успешно, а евидентно е дека 6-та сезона е во прашање. Но ме праша за режијата каква е. Не е лесна режијата. Бидејќи тоа е набиен план, се снима со 3 камери. Тајната на успешноста, говорам од продукцијски аспект на овие ситкоми, е да се снима многу за релативно кратко време, бидејќи тоа не е... Така инаку ќе биде продукцијски невозможно. Така инаку би било и неисплатливо и невозможно. Тоа се, ако не се лажам, вие по 15 на сати дневно снимате кога трагате во... Не, снимаме 12 часа. Па добро, ама со подготовки со едно со друго, веројатно... Не, се обидуваме да нема овертајм, и обично нема овертајм, значи не одиме во прекувреме, затоа што утре денот треба глумците повторно да дојдат да бидат свежи и целата екипа. Имате многу враќања, се преснимува многу... Па како кога, најчесто не, бидејќи тоа доста уиграна екипа, луѓето се професионалци, го знаат текстот. Тоа оди. Постои една битна занатска разлика, таа е во филмот, да речеме, и во другите телевизиски играни жанрови. Ритмот се одредува во сценариото, но темпото, монтажата, со темпото се игра во монтажа. Овде темпото се одредува на лице место, практично. Тоа е тоа што му дава една театарска димензија на ситком, мислам, на овој продукт. Нема многу постпродукција во монтирање, кратење и така. И тоа овозможува да оди се многу побрзо, целиот процес да биде брз. Да. Главно се снимаше на Саем и новогодишната е таму снимена во тие. Не, Саем веќе не постои. Не, сега таму има Eastgate. Да, мислам на каде е снимана? Во македонска телевизија. Тоа е во студијата на македонска телевизија. Функционираат ли тие студии? Па сега тие се, знаете како, тоа е простор. Студио е простор. Во просторот правите ви од нула нешто. Иако те гледам вака бидејќи кога со татко ти работевме во МРТВ, тоа беа супер модерни студија, направени по сите светски стандарди, говорам јас таму за 90-тите, тие се разбери пред тоа уште 10 на 15 години.
Во тоа време беа навистина врвот на тоа што може да се пожели во телевизиската индустрија. Јас во меѓувреме сите ние поминавме по разни, па и ова студија овдека би било веројатно премало и за читање вести во БТВ на времето, иако ние правиме цели дебатни програми. Затоа и прашувам како изгледа тоа таму, бидејќи ја веќе не знам во таа зграда што има од телевизија, од опреми, од таа малку зграда се поднови, ако не се лажам. Таму се набави опрема последните години. Па сега тоа не знам, затоа што бидејќи ОХО работи со сопствена опрема, Така е, ги така користи е. само ресурсите на македонски, нешто малку светло. Но кога прашуваш за студијата, студиото е простор. Тие не можат да изгубат вредност. Имаат добра звучна изолација, зборувам се за студијата, дури и тонските Така. студија, им студијата во македонското радио, Г студијата. Значи тие имаат добра изолација, имаат добри гридови за светло, тоа е тоа што не се менува уште 100 години ќе постои. Сега техниката напредува, таа треба да се менува. Македонската телевизија, како и многу работи во транзицијата, се соочи со неверојатен пад на стандардите. И сега од тоа да се враќање назад е навистина тешко, но треба да се случи. Изи, во нашиот занет, во твојот занет, техниката е важна, но најважни се луѓето. Точно Бидејќи на крајот, да бидам искрен, и со тек на времето техниката дури и поевтинува. Јас какви биле цените за да набави студиски опреми пред 30 години со ова што е денеска, практично може и една средностоечка фирма да направи. Но секој се во центарот на нештото луѓето, а ти како режисер тебе ти е тоа сосема јасно, претпоставувам. Фала ти за ова утринско гостување. Каде си вечерва на прослава? Има некако специјален Немам никаков план. Веројатно некаде низ Скопје. Да, одлично, добро. Мислам, јас знам дека ќе одгледаме некој филмче и ќе се легнеме на спиење, бидејќи човек треба да... Веројатно најдобра идеја. Тоа што мене ме радува е дека оваа година, не знам дали го чувствуваш, тоа нема никаква еуфорија. Да, па тоа и го тоа е коментирав, да. навистина убаво. Не беше тука, јас вчера дури во кафеаната кај што имавме семеен ручник. Така кафеаната беше полупразна, едно од централните кафеани во Скопје. Други години тоа не можело да се добие келнера, не да се добие маса, столче и така. Добро, сега тоа можеби не е добро за некои други Да, аспекти, во ред, но она знам. што нема петарди, на пример, мене искрено многу ме радува, и што нема некоја луда еуфорија, пијани возачи по улици, нема баш толку многу како порано. Фала на поканата, Сашо, и среќна нова година. Ќе се гледаме ние и следната година. Фала ти исто така и се најдобри за тебе, а и од ова што го говориш, особено на почетокот на разговорот, ќе има причина да се видиме, бидејќи ние се занимаваме со општествено-политичките аспекти на Македонија. Ние ќе ви бидеме благодарни.